Во Афганистан, млади луѓе беа облечени во превези за да демонстрираат против многуте жени кои се принудени да носат бурки. Активистите на протестот во Кабул за Радио Слободна Европа изјавија дека сакаат да разберат како се чувствуваат жените што мораат вака да бидат облечени. Демонстрантите повикаа Комисијата за човекови права во земјата да го реши прашањето. Во Ерменија, десетици луѓе кои живеат во руинирани хостели дојдоа во Ереван да бараат станови. Лутите демонстранти од селото Ленуги два пати се обидоа да влезат во зградата на владата, но беа притиснати назад од полицијата. Демонстрантите велат дека 25 години бараат да бидат преместени од хостелите во кои немаат вода за пиење и електрична енергија. Во Пакистан се одржаа избори во провинцијските собранија на Балочистан и Кибер-Паштунхва за да се изберат сенатори за националниот парламент. Членовите на собранието и кандидатите за сенатори пристигнаа на изборите во собранието на Пешавар, за кои политичарите од опозицијата велат дека се наместени. Новинарите одржаа протест пред собранието во Кибер-Паштунхва поради забраната да известуваат за гласањето.